Апсењето на 23-цата криминалци кои една година тргувале со дрога и оружје не е случајност, нити пак некого изненадуваат, но подсетуваат на изневерените ветувања кои струшкиот градоначалник им ги даде на Стружани. Борејки се за својот четврт градоначалнички мандат, Рамис Мирков во изборната кампања во 2017 година ветуваше дека ќе гради мир и безбедност за граѓаните на Струга, но не само што не ги сочува, туку ја загрози личната безбедност и за своите постапки е прогласен за персона нон грата од американскиот State Department. Поради несигурноста создадена од нефункционирање на законот и на органите на правната држава под негово влијание, нашите домови секојдневно се празнат, создавајќи слободен простор за делување на инкриминираните, реагираат од Струшкиот огранок на Алијанса на албанците. Дека во Струга, град со мал број жители, за еден ден се извршени претреси на 36 локации и се лишени од слобода 20 лица според полициски извештаи, значи дека органите на правната држава во Струга не функционираат, дека се во длабок сон и истите како такви и денеска не функционираат. Што значи се потврдуваат наводите на американскиот State Department за влијанието на Мерков во судските постапки, заради што 30 предмети што се покренати против него немаат разрешница. И додека од Алијанса барат иземање на Мерко од функцијата градоначалник со цел како што велат Струга и Стружани да се ослободат од институционално заложништво, а органите на правната држава да почнат да функционираат според законот, чаршијата шпекулира со имиња на приведените криминалци кои се занимавале со дрога и оружје, поврзувајќи ги со локални функционери и мокници во чии домови бил вршен претрес, но барем засега не се меѓу приведените. Инаку мозокот на криминалната група биле Стружанец, еден охриѓанец и еден албански државјанин кој престојувал во Струга. Едниот набавувал кокаин и марихуана од Албанија и ја сокривал на безбедна локација во Струшко, а дел од другата, наменета за брза продажба, ја пренесувал во два угостителски објекти во Струга. Другата која не се продавала веднаш, спакувана во помали пакувања, се продавала преку мрежите воспоставени од останатите тројца организатори. Кокаинот го продавале по цена од 60 до 100 евра за 1 грам, додека маслото од канабис го продавале по цена од 40 евра од кубик. И не само друга, криминалците продавале по голема количина на оружје и муниција. Најмладиот од криминалната група има 21, а најстариот 76 години. Напаѓаат на Струга, што ние за тоа баш не бригаат.